Джейкоб Кеја, кој е од Чикаго, со нетрпение го очекува самитот на НАТО, но не поради користа за локалните бизнеси и промоцијата во светски рамки. Тој сака да го искористи присуството на државници и медиуми од цел свет за да го изрази своето незадоволство. Многу луѓе се гневни на начинот и правецот во кој се движи светот и ваквите меѓународни глобални мрежи. Кеја и неговиот пријател Гейби Гастер планираат да се приклучат на илјадниците кои на првиот ден од самитот ќе кренат глас меѓу останатите нешта и против глобалната економска нееднаквост и воената мисија на НАТО во Афганистан. Организаторката на протестот, Ненси Розенсток, се надева на голема излезност. Се обидуваме да ја прошириме веста за протестот колку што е можно повеќе. Ке дојдат луѓе од други градови со автобуси. Ке ги образуваме за улогата на НАТО, за тоа што НАТО прави широм светот. Чикашката полиција воведе полициски час за некои јавни места и забрани поставување на шатори по неодамнешните протести на чикашкиот огранок на движењето Окупирај го Уол Стрит, но градот даде дозвола за демонстрациите на 20 мај. Кршењето на законот и предизвикувањето на насилство, тоа не е на мојот дневен ред, вели Джейкоб Кеја. Немам голема корист од тоа да ме уапсат. Напротив, само ќе наштети на нашата активност. Ќе излезам на улица за да го свртам вниманието на јавноста и да ја пренесам нашата порака. Истата порака што Ненси Розенсток ја има за оние кои планираат да дојдат во Чикаго за самитот на НАТО. Планираме да организираме миролјубиви демонстрации. Демонстрациите сепак ќе се одвиваат под будното око на полицијата во Чикаго, засилена од други државни и федерални агенции кои ќе се грижат за редот и безбедноста за време на самитот.